Општина Битола почна со одстранување на времените објекти низ градот. Акцијата стартуваше утрово со демонтирање на 50-тина лимени гаражи за зградата на поранешен јад во строгиот центар. Жителите со мирни протести се спротиставија на одлуката, стравуваат како што е предвидено со деталниот урбанистички план, дека тука ќе се гради катна гаража и ќе им ја загади околината. Побараа објаснување од градоначалникот кој дојде да разговара со нив. Вие уште немате ни собрекајно решение, немате ни еден проект, ништо немате да бидиме реално. Катна гаража според дупо следи, тука и тоа е окей. Никаде нема да биде. Ама поред главниот план е дека ќе има катна гаража. Нема. Што треба се мени? Апсолутно. Апсолутно треба се мени, па после тек да речете ќе правиме тука само обичен паркинг. Жителите тврдат дека целата постапка е незаконска, а тие со децении плаќаат данок на имот и за гаражите кои ги купиле заедно со становите. Та гаража да се направи станот, да си го купи, си платија пари. Значи, не шишко и мојата гаража, моја платија некој станот. И имам спогодба за да добијам таква гаража. Меѓутоа, дека платјам данок, еве го, од 2012, а платјам од порано. Градоначалникот Конјановски им вети дека нема да се гради катна гаража. Туку локацијата ќе се уреди во паркинг простор. Никогаш не би дозволил тука да има гаража катна, да има објект кој ќе стои овде меѓу овие сите објекти. Меѓутоа, дека треба да има партерно уредување на паркинг. Партерно уредување, вие знаете, тоа е рамна површина. Партерно уредување со сите документи кои треба да се да ги има едно такво уредување. Простор кој наместо темница и мрак и дупки ќе биде во според нашата идеја да се направи, тоа ќе биде партерно уредување. Одлуката за одстранување на сите времени објекти на територијата на општина Битола, Советот ја донесе во мај годинава, а акцијата продолжува и во наредниот период.